Почитувани гледачи, читатели, слушатели, поддржувачи на приказната наречена Мама Визија. По 16 успешно реализирани епизоди, со денешната емисија ја заокружуваме првата сезона. Се радувам што овој проект одекна добро меѓу пошироката јавност, иако ќе признаам дека тргнавме самоуверено и сигурно во тоа дека ќе успееме да ги освоиме вашите срца со различни приказни за мајката. Што поради тоа што за прв пат беа раскажани на нашата платформа, но и поради тоа што секоја епизода носеше моќна порака. Целта ни беше да ја претставиме величината на жената како мајка, да ја издигнеме на пиедестал во различни форми и облици. И тоа секако со помош на нашите ценети гости. Овде е моментот кога ја користам приликата од дното на душата да им се заблагодарам на сите гости и гостинки што храбро ја споделија својата приказна за мајката, што ги распослаа емоциите пред мене и пред вас, така несебично, и при тоа охрабрија многу наши гледачи, инспирираа и утешија, но и насмеаа. Драги мои гости, беше задоволство да се биде во вашето друштво и да се слушаат вашите судбини. Секоја на свој начин помалку тешка, но некоја и тажна, а истовремено и прекрасна. Му благодарам и на целокупниот тим од колеги кои што се потпишува зад Мама Визија, без кој секоја емисија немаше да се изреализира така лесно и убаво. Сакам да ви се заблагодарам и на вас, од другата страна на екраните, за одвоеното време да бидете наша публика, за сите убави коментари и критики, за сите предлози и сугестии што ни бевте ветер во грб. Дојде време да здивнеме и одмориме. Летото ќе го поминеме во пиење многу вода, мачкање заштитен фактор, јадење лесна храна и кроење на планови за нови гости и нов шмек за втората сезона на Мама Визија.